Da li znajete kakva hrana konsumirate? Kako i vo kakvi uslovi je proizvedena истата и дали се тоа инспекцијски контролирано? Ова беше зборувано на денешната трибина, можности и предности за анализа на мостри, кои се изведуваат во Центарот за јавно здравје Тетово и подрачната единица Гостивар. Главната цел на Центарот е да се воспостави поблиска и непосредна соработка со произведувачите на храна. Најголема цел и акцент ставаме на безбедноста на храната, која што стига до крајните корисници, и да покажеме на производителите дека тука сме за поблиска соработка, за испитување на храна, за можности кои ги нудиме, за апаратура која што е набавена во центарот, за методи кои што се акредитирани, за постапки кои што се во тек за набавка на нова опрема, за нови методи кои што ќе ги акредитираме, значи поблиску да се доближиме до сите оние кои што имаат контакт со храна, за да може крајните корисници да бидат безбедни во однос на консумирањето. Така да, ние сакаме да покажеме дека сме сервис, нивни сервис, имаме услови, имаме апаратури, имаме поддоговарачи за оние методи кои што не ни се акредитирани, кои што се во тек на акредитација, така да, да им покажеме дека нивното е само да побараат услуга од нас, другото е наше. Производителите поднесуваат барање за испитување на храната, значи постојат правилници за безбедност на храна на ниво на Македонија, кои што се почитуваат од нашите производители. Меѓутоа, ние сакаме да направиме една презентација, ние како центар, колку би им помогнале за тие услуги. Центарот за јавно здравје од Тетово нуди и можности за деловна соработка, санитарни прегледи, хемиски и бактериолошки анализи и откривање на присуство на тешки метали, пестициди и микотоксини, со што би се зголемил квалитетот на храната која ја користиме.